Со вечерна богослужба наспроти празникот и со света Златоустова литургија на која чиноначалствуваше владиката Иларион и свештеници од Брегалничката епархија, беше одбележен големиот христијански празник посветен на Свети Димитрий Миротовчев Солунски, кој што воедно и храмова слава на истоимената црква и празник на општината Зрновци. Владиката Иларион, зборувајќи за Светиот Димитрий, им го честиташе празникот на сите верници. Најнапред честити вечерникот празникот посветен на светиот великомаченик Мироточивиот свети Димитрий Солунскиот чудотворец, на кој што е посветен овој храм, но не само што е посветен овој древен храм, туку и свети Димитрий е покрај тоа што е заштитник на градот Солун и Солунско, тој е заштитник и на општината Зрновци и користам ова прилика да им ја честитам славата на општината Зрновци, посакувајќи свети Димитрий постојано да биде тука, постојано да ги заштитува и запазува луѓето кои што живеат во оваа општина, да ги благословува и да ги пази од секакви болести и неволи, а исто така и светиот Димитрий нека се моли за сите луѓе во светот. Навистина е храмот прекрасен, бидејќи полека по полека се доукрасува со фреско живописот. Се надам дека за брзо време ќе се заврши фреско живописот, ќе се направи подот и на овој стар храм, кој што доби нова убавина, кој што стварно заличи на еден православен храм, ќе направиме едно просветување во годините што доаѓаат, се зависи кога ќе заврши неговата работа, така да овој храм бил и ќе остане светилиште за луѓето кои што живеат во ова населено место, а исто така и овој храм е место од каде што сите луѓе се осветуваат, од сите луѓе кои што ја добиваат Божијата благодат, и од каде што добиват топло и молитвено застапништо од покровителот светиот Димитрий Чудотворец. Владиката Иларион ја искористи приликата да му се заблагодари на градоначалникот Станков за досегашното залагање за изградбата на двете цркви во Мородвис и Видовиште, но и од името на целото свештенство му го честитеше мандатот и го благослови и понатаму да работи чесно и мудро. И градоначалникот ги поздрави и им го честита празникот на сите верници. На сите граѓани на општина Зрновци да им го честитам празникот и патронот на општина Зрновци во чест и слава на свети Димитрие Солунски. И посакувам на сите многу здравје, долг живот и многу среќа во нивните домови. По завршување на литургијата беше пресечен и славскиот колач, а оние кои што имаа кукна слава или го слават својот именден, подигаа панаги за здравје и бараа молитвено застапништво од светиот чудотворец Димитрий Солунски. Одбележувањето на празникот на општината продолжува вечерва со културно-уметничка програма на која ќе настапи Даниела Темелковска.